На покана на својот ученик, ликовниот уметник Александар Белогаски, професорот од првата генерација на Факултетот за ликовна уметност Мирко Вујсич и неговата сопруга Лидија Вујсич, пред делчевчани преку ликовната техника масло на платно и графики, представија дел од своето ликовно творештво. Со тоа уште еднаш се потврди педагошката пракса дека врската професор-ученик функционира во најдобра смисла на зборот. Една комуникација, едно советување обострано, едно работење врз полето на уметност и графиката. И кога се вработи колегата, не заборави, да речем однака пежоративно, и тоа многу ми зрадува, сакаш да меѓу првите изложби кои он ќе ги организира биде со нас. Овде кога се представуваме, јас конкретно, со дела масло на платно, во еден фигурален абстрактен контекст, а сопругата со графики, висок печат, во повеќе бојна графика. Вајца, прекрасни уметници кои имаат едно прекрасно творештво. Целата изложба е склоп, значи, на слика, цртеж и графика. И горд сум што моите сограѓани од Делчево имаат прилика вечерва на 25 септември да ја видат оваа изложба и се надевам дека ќе уживаат во неа. Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров, која го организираше настанот, најави дека ова ќе биде само почеток на повеќе изложби кои ќе можат да ги видат делчевчани во наредниот период. Се надеваме дека во наредниот период ќе продолжиме уште една соработка преку професорот Владимир Илиевски, кој што веќе во 5 октомври ќе имаме уште една изложба. И со професорот се договориме во наредниот период да се обидеме во наделчевската публика и донесеме на ликовна колонија на врвни уметници. Малку сум изненаден што еве вака почна да се множат овие настани од областта на културата во Делчево. Па ова изложба што спомнавте, имаме веќе една навистина прекрасна изложба. Јас сум одушевен од ова што го гледам. Се надевам дека изложбата и во другите денови ќе посетат многу делчевчани. Можност да присуствуваат на сличен ваков настан, но од областта на карикатурата, делчевчани ќе имаат наредната недела, кога во рамки на манифестацијата Пијанечки денови на Сливата, ќе бидат презентирани најдобрите карикатури од сите 4 изданија на фестивалот за афоризам и карикатура.